Во секоја четврта компанија низ земјава каде што влегле пазарните инспектори откриле неправилности и незаконско работење. За една недела при 509 надзори биле издадени 124 казни вредни над 58.000 евра. Најмногу се прекршувала Законот за трговија и тој за финансиска дисциплина. Најмногу надзори се спроведени по Законот за трговија, извршени се 166 надзори и издадени се 47 прекршочни платни налози. За Законот за заштита од пушење извршени се 21 надзори, издадени се 12 прекршочни платни налози. По Законот за угостителска дејност извршени се 49 надзори, издадени се 14 прекршочни платни налози. По Закон за финансиска дисциплина извршени се 107 надзори, издадени се 42 прекршочни платни налози. Неправилности имало и во почитувањето на Законот за заштита на потрошувачи. При 38 надзори издадени биле два прекршочни платни налози, исто колку и по Закон за занаетчиство, каде неправилностите биле утврдени при 43 контроли. Четири казни имало за прекршување на Закон за метрологија, една по Закон за забрана и спречување на вршење на нерегистрирана дејност. Изречени се 43 опомени, по што ќе следуваат контролни надзори. Инспекторатот продолжува со континуирани и засилени контроли за почитување на законите и заштита на потрошувачите. Од Инспекторатот соопштија дека постапуваат во согласност со законите и годишниот и месечен план за работа, но покрај редовните надзори постапуваат и по пријави од граѓаните и институциите. Инаку, контролите на инспекторите се засилени и за да се спречи раст на цените на храната поради конфликтот на Блискиот Исток. Државниот завод за статистика измери дека во март трошоците на живот пораснале за 4,9% во однос на март лани, а трошоците за храна пораснале за 7,5%.